се крчка нов суд, специален суд што ќе се занимава со предметите на специјалното обвинителство. Господине Петре Паковски, сте правеле дар, мар сте крадале пари. Не е точно, господине судија. Точно е, господине Паковски. Знаете што? Јустиција е може би спора, но секогаш е праведна. Ви ги слушавме и муабетите. И според Јанева, и според мене како специјален судија. Вие сте виновен. Јас не го признавам овој суд. Нема потреба да ги користите финтите на Јосип Роз Тито. Ниту пак да го копирате Заев, кој не го признава оној суд. Овој суд, господине Петре Паковски, е вистински суд. Ова е вистинската правда. Сега ќе ви ја кажам пресудата. Господине Петре Паковски, вие сте виновен заради злосторничко здружување. Казна затвор 5 години. Ќе се жалам на апелација. Каде сакате може да се жалите? Обезбедување, носите го во притвор. И господјо судике, замислите, они мене ме нарекоа лопуже и дрматор. Ле, по ова шо ми го кажа, вие сте невин, тотално сте невин. И цело време ме вредјаа господјо судија и беа многу брутални кон мене. Ке ги тужиме и за бруталност и за непрофесионализам. Вие едноставно сте прекрасен човек. А тој специјалниот судија ме гледаше вака со тоа очите, како да сум некој тежок криминалец. Ле, срамота бе, го знам тоа, го ведоја од СДСМовски кадар бе, го знам. А јас само си ја барам правдата, чист сум ко суза, ништо не сум направил, какви пари, какви бакрачи ми сум. Абе, знаме, не ми објаснувајте, јас добро знам кој сте вие. Вие едноставно сте прекрасен човек. Века ви кажав тоа, така? Ај станете сега да ја прочитам пресудата. Во името на народот, вие, Петре Паковски, сте слободен и невин човек. Е, фала ви, господја судике. Нема зашто. Само продолжите како и досега. Побарајте се од Врховен суд да ја потврди мојата пресуда. Врховен суд е наш. Специјалниот суд може да јаде трици. Е, фала ви многу, господја судике, за ова доделена правда кон мене и за ова ќе ви се реванширам. Се надевам. Јас, Врховниот судија Станко Станковски, ја потврдувам одлуката на апелација дека Петре Паковски е невин и е ослободен од сите злосторнички дела за кои е товарен. Петре Паковски, вие сте слободен човек, слободно земете си ја фамилијата и правец на одмор. Светот е ваш. Благодарам, господине чесен судија. Молам. Ова е фарса. Јас докажав дека Петре Паковски е криминалец. За жал, Врховен и апелација ме демантираа. Мојот заклучок е дека не само што треба да имаме СЈО, специјално јавно обвинителство и специјален суд, туку ние подитно треба да формираме и специјален апелационен суд и специјален Врховен суд. Може едно прашање? Поелете. По се ова што го кажавте, се во Македонија треба да биде двојно, фактички да. Вмровска Македонија и СДСМовска Македонија. Да. Или специјална Македонија. Значи, видете, тоа е решение за правна Македонија. Доколку остане вака, се ќе биде и понатаму еден обичен лов во матно. И овие ловци во матноти ќе останат на власт и ќе владат и понатаму со нас. А тоа го нема никаде во светот. Па го нема. Па значи ништо. Па ништо.